Јована Јовевска, прва година правни студии. Замислете свет во кој вчера никогаш не постои. Свет во кој фотографиите се бришат и фалсификуваат, книгите се препишуваат, а спомените се коригираат за да одговорат на денешната идеологија. Во тој свет минатото се менува секој ден, а сегашноста се толкува недоследно. Вистината во вакво општество не постои. Постои само субјективно доживување на стварноста. И кога народот нема да може да ја препознае границата помеѓу она што се случило и она што некој решил да го запамети, почнуваат да дејствуваат пропагандните влијанија. Оваа замисла може би подсетува на опис од дистописки роман, но колку чекори на вистина не делат од неа. Кој го контролира минатото, ја контролира иднината. Кој ја контролира сегашноста, го контролира минатото. Орвел уште одамна забележува дека постојат владеачки структури под чија целосна управа е денешницата. Во таквата своја моќ, тие се претвораат во центри на влијание, во невидлива рака која преку медиумските содржини слика посакувана представа на стварноста. Се презентираат полувистини, мешавина од факти и интерпретации, па скришно, речиси незабележиво, се брише вистината, а она што е избришано, исчезнува од свеста. Ваквата селективност минатото и сегашноста ги толкува согласно на потребната идеологија, а идеологијата најлесно им се наметнува на оние кои воопшто не ја разбираат. Рускиот човек од 20 век не забележа, а со болшевизмот премина од една беда во иста таква со ново руво. Но како што бледееше сеќавањето на царството, така растеше увереноста дека голиот комунистички живот без радост е општествен напредок. Растеше вербата во повторуваната пропаганда која одзвонуваше во свеста. Во времето на царот беше полошо. Постојаното повторување лагата не ја претвора во вистина, но ја врежува во колективниот дух, па преку чувствата кои ги храни. Пропагандата ја обликува заедницата. Денес во македонското општество се гради илузија дека нашиот правен систем е најнеправеден. Расте гневот, царува омразата и се всадуваат поделби. Колективно сме исцрпени, а речиси никој не забележува. Кога народот би погледнал зад лажно представените демократии на западните држави, би разбрал дека благослов е да се живее во Македонија. Лесно е да се прикаже фасада на политичка исправност, а при тоа да се нема врска што значи исправност. Со овие зборови Орвел повикува на будење. Неспорна е потребата криминалот и корупцијата да се отстранат од општеството. Но со дух на осуда и глумење постојани жртви на системот или на големите сили, ништо нема да промениме. Време е духовно да се освестиме. Ако минатото ја одредува иднината, да не дозволиме денешното незадоволство да ги избледи сеќавањата на минатите времиња, кои беа многу потешки, а во кои нашите предци со храброст и интелектуална воздигнатост го развеаа знамето на слободата. Кога вистината станува релативност, а субјективното мислење апсолутна вистина, клучот е во будењето на духот. Наместо кон вечно незадоволство да се свртиме кон знаењето и свесноста. Наместо критичари да стануваме интелектуалци. Да го образуваме умот, но да го образуваме и срцето, ако сакаме да направиме промена.
Дрските зборови и безобразието секогаш ќе бидат одлика на малодушност. А малодушните никогаш не го држат бајракот на промените. Да бидеме духовно прекрасни, бидејќи според зборовите на Достоевски, убавината ќе го спаси светот.